почитувани колешки колеги, пратеници, представник на влада. Денес пред нас овде на пленарна седница е дополнет предлог на закон Никола за Вицевски, вршење седите на на свое место или не сметководствена седите дејност. така да пленарна сала. Седите на свое место. Намерно и продолжи да седиш намерно така. Така. Продолжи намерно така да си седиш. Може. Бидејќи се работи за законот, економската сфера, заслужува целосно внимание, меѓутоа и кристално јасен став. Ќе го започнам мојот говор со еден цитат. Овој закон, освен целосна окупација и злоупотреба на сметководителите, нема никакво усогласување со европските стандарди. Пратениците да ги тргнат своите партиски и лични интереси и да гласаат против законот за вршење на сметководствена дејност. Александра Андреева. Комората за сметководители фактички се огради од законот ваков каков што е конципиран. Тоа е тој јасен став и јас се придружувам кон ова. Законот за вршење на сметководствени дејности, почитувани колешки и колеги пратеници, е донесен во 2012 година. При тоа се формира тело наречено Институт за сметководители и овластени сметководители. Постоеше обид во 2019 година од екс-министерот за финансии да предложи нов закон. Меѓутоа, по бројните негативни реакции на самата фела, таков закон не беше донесен. Денес владата утврди потреба за доуредување на определени прашања, поврзана со организацијата на институтот, со континуираното професионално усовршување. Согласно Законот за вршење на сметководствени работи, надзор на одредбите од овој закон и надзор над Институтот за сметководители и овластени сметководители врши Министерството за финансии. Парадоксално, со цел воведување на надзор над сметководствената професија од тело, ве молам, кое ќе биде независно и самостојно, со овој предлог на закон се предлага воспоставување на, ве молам, Совет за унапредување и надзор на сметководствената професија во Република Македонија, како независно регулаторно тело. Составено од 5 члена, од кои 3 се на предлог на министерот за финансии. Тоа независно регулаторно тело треба да биде тело со јавни овластувања. И сега, реков, парадоксално, многу некоректно и нефер од на владата на Република Македонија. Дали тоа значи вовед во целосна контрола од страна на големиот брат, во овој случај читај влада на Република Македонија? Дали ова значи целосна контрола и окупација фактички на сметководителите, чии интереси во овој случај се задоволуваат, кога знаеме дека фелата, сметководствената фела е против оваков закон? Што е тоа, да ја антиципираме малку иднината, што е тоа што треба да се прикрие? Следните афери поврзани со затајување на данокот, милионски суми на пари, поврат на ДДВ. Основните решенија кои се дефинирани во самото предлог законско решение, дефинирањето на институтот како правно лице со јавни овластувања, доуредување на работењето на институтот во делот на надлежностите, составот, мандатот на органите и комисиите и престанување на членството во истите, како и дефинирање на висината на надоместоците. За транспарентност, дефинирано е дека работите во институтот ќе се извршуваат преку електронски систем. Исто така,
Дефинирано е дека се овозможува влез во сметководствената професија со полагање испит за стекнување на статус сметководител, односно овластен сметководител. Исто така се воведуваат нови облици на континуирано професионално усовршување. Во ситуација, почитувани колешки и колеги, голем број на сметководители, за да одговорат навремено и квалитетно на барањата на нивната професија, континуирано се образуваат. Фактички ги следат позитивните законски прописи. И сега овде се поставува прашањето кој ќе има бенефит, кои се тие правни субјекти кои ќе вршат обука на сметководителите и фактички ќе инкасираат огромни суми на финансиски средства. Тоа само ќе има ефект дополнителни финансиски издатоци за сметководителите. За спроведување на новите надлежности на Советот, кои што се дефинирани во ова предлог законско решение, надзор на работењето на институтот и давањето на согласност на актите на институтот, ќе биде потребно да се зајакнат и административните капацитети и секако повторно дополнителни финансиски средства треба да се издвојат од буџетот на Република Македонија. Најспорни се овластувањата кои што ги има Советот во делот на она што значи трговци поединци, кратењето на нивните права, и секако онаа сума на пари која што неколку пати е спомната овде од почитуваните колеги, од 38 милиони денари, во кое што фактички и немаме завршна сметка. За да биде парадоксот уште поголем, сметководителите побараа јавна расправа, која што овде некој од колегите спомна, се изврши во 5 до 12, не таа заврши во 12:05, кога веќе беше помината амандманската расправа. Значи, се беше готово, се беше завршено и нека така само една куку да се рече дека постоеше и се заврши една јавна расправа. Како краен заклучок, овој закон не уредува никакви права, уредува во најголемиот дел само обврски, е оправдани, продуцира зголемени трошоци за сметководителите и е апсолутно неприфатлив. Фактички, бараме слобода за сметководствената професија. Ви благодарам.